Денес отпочнува со реализација проектот, значи, помеѓу општина Берово, општина Штип и Зелен институт, со кој се опфатени повеќе комунални инфраструктурни проблеми во Ромското маало. И сами сте сведоци на настанот, денес се воведуваат во работа за изградба на улицата, на крак од улица Прохор Пчински во Берово, кој е дел од проектот. Во истиот повик е опфатено и дообезбедување или со потребна инфраструктура за вклучување на неколку семејства од ромска националност на електрична енергија, кои долги години нема, и секако набавка на садови за комунален отпад, за канти за семејствата и контејнери. Временската рамка е поголема, меѓутоа во разговор со, е подолга, значи, заради тоа што опфаќа повеќе обврски во самата набавка. Со самото, меѓутоа во разговор со изведувачот, во колку побрзо дозволат временските прилики да може да се работи, ќе биде влезено поинтензивно во град, особено на улицата, за останатите други две обврски кои произлегуваат од самиот тендер ќе бидат дополнително реализирани после реализацијата на улицата. Задоволство на сите и со силен ангажман во изминатиот период, значи, конечно сме пред реализација на проектот, кој ќе значи подобрување на квалитетот на живот, особено на ромите во Берово. Пати ако го прават арно, ќе е многу. Оти туа и зимно време и летно време, кога дождовете одат, прават андаци. Туа не може да спадне ни пешки човек. А не па да спадне возило или тие работи. Да го направат. Овој пат спада туа на надоле. До доле викаат дека ќе го прават до под Јунус. Веќе јас 30 години ѓубрето го износат туа на рака. Тоа е срамота за нас. Веќе 21 век. Тоа, гле, на шо личи. Одоздоле сам го грабнал, донел сам го туа, 50-60 метра.